По стара паганска легенда, некогаш се било море и небо. Еднаш врховниот бог, кој бил и птица, и риба, и човек, се налутил на првата богинка и ја фрлил од височините во длабоките води. Се сожалиле на неа галебите, ја пречекале меко на крилата и ја спуштиле на грбот на најголемата морска желка. Така се родила земјата и се на таа земја до нашиве дни прогонувана од бесот на проклетиот бог. Го сонува морето далечното минато, сонува и сокрива на непознатото дно и живот и смрт, танец на медузи, молчење на риби и корали, мртви песни на заборавени гусари и непознати бродари. Распнато од копно до копно го сонува морето својот син живот, па умее да биде добрина и милозливост и за птицата, и за рибата, и за човекот. Сон и добрина е тоа море за луѓето на бреговите, за мрежите долги како мака и неизвестни како судбина. И благост е за сите брегови обогатени со заборав дека тоа вчера се викало тајфун, суровост, гнев. Длабоки се корењата на жилавоста. Предлабоки, не блеснува во богатство среброто на ситните карлушки, ни умирањето на рибите очи. Во сонот на брановите, джиновските пливачи се свој закон. Тие ги освојуваат пространствата далеко од секоја клопка, од секоја заседа, од секоја мрежа. Зашто и морето во нивниот сон е свој закон и своја приказка за живите ластери на Африка и Азија, за нивното пораснување од игра до игра, од ден во ден. И расправа легендата, морето се сеќавало на злосторството на врховниот бог и во пркосот барало своја одмаста. Тогаш ветровите му биле кумови. Море, биди тајфун. Станува тајфун морето неоковано во битките и станува битка се што ќе се најде под удар на пенливата суровост. Црне тогаш сон и горчлив и вековна глад е што не познава тишина. Со новиот сон морската шир станува болка. Ранети се нејзините води од костури на кој некогаш името им било пловење. Крвта на бродските машини нејзина крв е тогаш. Мртвата песна на бурата нејзин плач. Со векови презаситени од гусарски или кралски богатства, непрегледните води се несебични само за остатоците на вчерашните чунови и кораби.
Она, што него проголтале неситите бездни, ќе стане свој крај во огновите на крајморските колиби. И тече легендата. Бурите ги родиле коралите. Коралите ја затвориле земјата, а луѓето доцна сватиле дека и убавината убија. Зловилите го набиле животот во темен рог и се кикотеле од темното дно. На африканскиот брег умрел градот Суакин, уловен во заседата на подводните спрудови. Деноноќието го глоѓа каменот од кој се иселила дури и болеста. Тврд е залакот, но вечноста не го здогледува само својот крај. Ни крајот на човековата упорност и во египетските пустини да биде творец. Како што е творец и војувач за тврд залак и за величенствена убост сегде и под бомбајското небо во паркот Малабар Хил, пребогат со легенди на треви и фиданки. Па станува и земјата зелен сон, и сонува во тој сон благата крв на цвеќето. Море, врати ми љубов за љубов и заборави ги денес ветровите. Своја судбина е и каменот, и водата, и се на тој камен и во таа вода. И секоја легенда, па и онаа во сингапурскиот парк на тигровиот мелем. 8 озлобени богови се исклештиле луто и пошле да го освојуваат морето. Зататнеле подводните вулкани. Небеската братија била пречекана од змеови и силни војски на октоподи, ракови, школки и ајкули. Зашто морето не им се давало ни на боговите, ни на царовите. Тоа бил почеток на еден крај. Тоа е сега скаменет крај на еден далечен почеток. Го сонува морето својот сон и во Аденскиот пристан, онде кај што вештите арапски трговци разапнале на вода чаршија. Стоката е европска и американска. Од нашиве волшебни кутии ќе го чуете гласот на татковината. Го сонува морето својот сон и луѓето на далечните земји во тој сон. Параснат нови легенди и набрекнува под сончевиот вршник лебот, месен од пот, жилавост и умност. Море, ни животот не умее да биде во окови. Сонува морето легенди и вистини и добрина е и за птицата, и за рибата, и за човекот. Љубов е за нивната љубов и сон е до новите песни на ветровите и бурите, благо и сурово и чудесно човеколико во неокованоста.